Од утре општина Делчево започнува со акцијата Недела на селата, односно општина Делчево доаѓа кај народот. Проектот опфаќа активности за чистење, уредување и ревитализација на инфраструктурата, за што ќе бидат ангажирани сите човечки и механизациски ресурси. Почнуваме со акција која што насловивме Недела на селата, тоест општина Делчево доаѓа кај народот. Или поточно, во наредниот период ќе започнеме со оваа иницијатива, во која што наместо во канцеларија ќе работиме таму каде што е најважно меѓу луѓето, тоест во нашите делчевски села. Имаме планирано да спроведеме неколку активности, активности во кои што директен бенефит ќе имаат буквално сите делчевски села, сето тоа е усогласено заедно со сите местни заедници, кои што паралелно на нашите активности се вклучуваат активно да излегнат во сусрет, за да можеме заедно да допринесеме за подобар живот во нашите делчевски села. Што конкретно ќе се спроведува, односно што е замислено да опфати акцијата? Па дел од самите активности се уредување на неколку селски площади, расчистување на неколку диви депонии, расчистување на неколку обраснати селски патишта, поставување на нови канти за собирање на отпад, поврзување на канализација која што е под селото Стамер и уште многу, многу активности за кои што и вие како медиум и сите во Делчево ќе имаат можност да се запознаат. Општина Делчево паралелно ја реализира иницијативата Играчи на кратки патеки, која се базира на принципот „Мисли брзо, делувај брзо“ и значи брзо размислување и уште побрза акција за решавање на локалните проблеми. Целта е преку кратки и интензивни активности да се создадат практични решенија, да се поттикнат микроиницијативи во заедницата и да се вклучат млади активисти и институции во заедничка работа.